Добро утро на сите, каде и да сте. Најдете време да ја наострите секирата. Шетајќи низ една планина, еден човек забележал дрвосечач кој со секирата во раце со сета сила удирал во едно стебло со намера да го пресече. Човекот му пришол, го поздравил и го прашал: „Колку време удираш во тоа стебло, пријателе?“ „Удирам веќе 2 часа, а проклетото дрво никако да падне“, рекол дрвосечачот. „Можеби треба да се одмориш малку и за тоа време да ја наостриш секирата. Гледам дека многу е истапена“, претпазливо рекол човекот. Дрвосечачот зачудено го погледнал и, продолжувајќи силно да удира во стеблото, рекол: „Немам време.“ Кога некоја работа ја работите, а не дава никаков резултат, можеби треба да застанете и да научите уште некоја вештина, да побарате помош или пак да се обидете на друг начин. Бидејќи немајќи време да го направите тоа, осудени сте на напорна работа, која или не дава, или пак дава многу мали резултати. Потрудете се секогаш да најдете време да ја изострите секирата. Доколку веќе не сте, заследете го овој YouTube канал со притискање на копчето Subscribe. Тоа ќе ви одземе неколку секунди, а за нас ќе значи многу сознанието дека утринските приказни ви се допаѓаат. Ви посакувам прекрасен ден.